Здраво, вие слушате Радио 103, ова е 600-то издание на емисијата ТВ 103, која што ќе биде наменето на еден мини серијал именуван како The Loudest Voice, односно станува збор за подемот и падот на хегемонот на телевизијата, кој што нема етичка дилема во первертирањето на вистината и промовирањето како таква на неговата телевизија. Станува збор за еден ТВ мини-серијал за хировит медиумски кормилар, кој што па успева да им го даде тоа што сакаат да го погледнат гледачите, држајќи ги во нивната комфорт зона со водители кои го говорат тоа што им лежи на душа пред се на републиканците. Еден хегемон за кој целта ги оправдува средствата, при тоа модифицирајќи ја вистината, во обликувајќи ја во лага, за да може да ја продаде својата агенда и пропаганда, станувајќи мегафон на власта. Наспроти неговото политичко лоби, во условно кажано непристрасниот медиум, директорот на телевизијата Fox, Роджер Ейлс, е женкар, кој ги оценува своите вработени, барајќи од нив сексуални услуги и постојано ги објективизира и ги навредува. Значи, во The Loudest Voice ќе се говори за како е воспоставена ова работна динамика од оформувањето на телевизијата на која што представува огледало на американските републиканци, до сета корупција која што ќе се случува во неа, за на самиот крај да забележиме падот на ова вавилонска кула, која што до ден денес функционира, меѓутоа како и зошто, за тоа ќе треба да станете со ова издание на ТВ 103, за да откриете што точно се случува за затворените врати на телевизијата Fox на почетокот на емисијата. Слушнаме три композиции од култното остварување Bad Motor Finger на Soundgarden, албум од 1991 година, трет нивен долгосвиречки албум, изданен за A&M Records. Рифаджиската тежина на хеви метал албумите кои се прекурсори на овој од Soundgarden, според кој пред се е препознаен бендот, високиот глас на Крис Корнел, херметички повиената лирика, го создава овој гранч постамент, првиот албум со басистот Бен Шепард. Гениалниот Терри Дейт го продуцира, исто како и одличниот Louder Than Love, предходниот албум, така што Bad Motor Finger е исполнет со ритмички промени на среде песните, кој што сам по себе на тематска одредница има за да го воспостави човекот наспроти себе си и обштеството, односно власта, фамилијата, економијата. Во изданијата на ТВ 103 ви говорев и ви емитував музика од Ten, од Nevermind, од Facelift, значи трите гиганти на гранч звукот, така што и четвртиот конјаник на апокалипсата мораше да дојде на ред. А по издавањето на Bad Motor Finger, Soundgarden свират на турнеја заедно со Faith No More и со Guns N' Roses, промовирајќи го едно од нивните најславни, ако не и најквалитетни албумски остварувања на почетокот на емисијата. Ги слушнавме Rusty Cage, Outshined и Face Pollution од овој албум, и секако не може емисијата да помине без да ја слушнеме фамозната Jesus Christ Pose и сите тие кои што се кријат за символиката која што ја представува и сето зло на светот го нанесуваат во нејзино име. Потоа ќе ја слушнеме No Your Enemy, слушаме Rage Against the Machine, секоја емисија на ТВ 103, затоа што луѓето не знаат што прават и како се однесуваат помеѓу себе, така што се додека не научат да бидат луѓе, ќе слушаме Rage Against во ТВ 103. Потоа следува најава за The Loudest Voice. Доколку сакате да погледнете и да слушнете што се случувало зад затворените врати на телевизијата Fox, тогаш вие сте на вистинската фреквенција, која понира од сферата помеѓу појавното и имагинарното, кај што се крие еден притаен меѓусвет, но дејќи можности за одгатнување на енигмите на постојаното. Останете вклучени, затоа што започнува програмата на ТВ 103.
Вие слушате радио канал 103, 600-то издание на емисијата ТВ 103, во која што ви говорам за ТВ серијата The Loudest Voice, односно тоа представува американски мини-серијал, мелодрама во 7 епизоди, продуцирана од страна на Blumhouse и емитувана на кабелската Showtime, базирајќи се на книгата од 2014 година, именувано како The Loudest Voice in the Room на Габриел Шерман. Јас доснам со гледањето на серијата, признавам, виновен, со оглед на тоа што таа започна со емитување на 30 јуни и траеше до 11 август минатата година. Јас имам многу чуден соодност со Showtime, со оглед на тоа што беше една од моите најомилени кабелски телевизии во 2000-тите, поместувајќи ги границите на телевизиските серии со Dexter и Masters of Horror, па и со Penny Dreadful. Меѓутоа, станаа лакоми и започнаа да се саботираат со нивниот мегаломански пристап, уништувајќи се добро што стапнало во телевизијата. Буквално може за Showtime да се направи дополнителна серија која што би одела рамо до рамо со Loudest Voice. Меѓутоа, Dexter непотребно се мозеше со излишни сезони. Masters беше прекината за време на писателскиот штрајк и унаказена со третата сезона, која што е бастардизирана на друга телевизија, а Penny беше прерано прекината затоа што телевизијата не знае дека всушност тие го сакаат успехот на American Horror Story, но наместо да бидат опрезни и искрени од самиот почеток и да ја отпочнат како антолошка серија, ја засекоа откако се воспостави богатиот свет кој што беше изграден во неа. Е се, ако го тргнеме лицемеријето на страна, тие се телевизија која што повеќе од очигледно е дека сака да има шареноликост, односно секој квартал да има нова серија, наместо да продолжува сезони на постоечките, што искрено понекогаш е иритантно и безобразно од нивна страна, посебно кон луѓето кои ќе создадат успешен проект кој има потенцијал за воспоставување на поширока картографија на поголем свет. Секако е во прашање The Loudest Voice, сосема добро функционира концептот на затворен мини-серијал за нив, иако јас немав намера да ја гледам недела за недела, дури и немаше дополнителна некоја си маркетничка кампања за нејзино дополнително промовирање, ниту пак некоја критичка маса да ја прокламира. Така што на мојата должна неинформираност го препишувам долгиот период на чекање, меѓутоа секоја зошто си има своје затоа и овој изборен процес нема подобра серија искрено која што може да ги прикаже медиумските манипулативни текови пред се за первертирање на вистината, за постигнување на собствени извитоперени идеали, се разбира на сметка на работењето на телевизијата Fox. Продуценти на серијата се актерот Том Маккарти, односно режисерот на The Station Agent, The Visitor, Win-Win, The Cobbler, Оскаровецот Spotlight е негов исто така, две епизоди на 13 Reasons Why има режирано, а во најава се неговите нови проекти Timmy Failure, Mistakes Were Made и Stillwater. Серијата ја продуцира заедно со другиот креатор, Алекс Меткалф, кој што е познат како продуцент на одличните ТВ серии Sharp Objects, Unreal, Kingdom и е режисер на Hope Street. Нивните интереси се преклопуваат во продуцираните проекти кои го вклучуваат репортерството и политичката агенда за дистото, што е добитната комбинација на компоненти кои се соодветен постамент на The Loudest Voice. Сега, во серијата станува збор за подемот и падот на телевизиската империја на Роджер Ейлс, глумен од одличниот Расел Кроу, кој е основачот на Fox News, кој станува гласноговорник, мегафон во медиумите на Републиканската партија и незините представници во власта, но неговото неморално однесување е збогатено од мноштвото на сексуални злоупотреби кои ги наметнува, злоупотребувајќи ја пред се својата телевизија, не само со тоа што ги присилува сите репортерки вработени во Fox да носат сукни за да им ги гледа нозете, туку на голем дел од нив им прави лични аудиции, допирајќи ги таму кај што не му е дозволено, и оценувајќи ги за
разноразни сексуални активности, пред се доколку сакаат да напредуваат во кариерата. Во серијата можеме да го забележиме неговиот контрирачки однос со собственикот на телевизијата Руперт Мурдок и неговите синови пред се, подредениот третман кој го добива сопругата на Роджер, менталното и физичкото робство кое што го има врз љубовничката и пред се злоупотребата на останатите вработени. Случај кој најдобро беше тангиран во филмот Бомбшел, кој што ги вклучува истите ликови од серијата, меѓутоа не ги глумат истите актерки, така што репортерката која што ќе го тужи Роджер во Бомбшел ја глуми Никол Кидман, а во серијата уште една австралијанка ја има таа улога, односно незината пријателка и една од моите најомилени актерки Наоми Воц. Сега, секоја од епизодите е насловена според одредена година од децениското владење на Ейлс, започнувајќи од 1995 година, кога се воспоставува избрзаната идеја за отварање на телевизискиот канал, кој ќе биде конкурентен на постоечките, конкретно CBN, NBC и уште неколку, три беа, ако не се лажам, кои има национални концесии да емитуваат 24 часа вести, таргетирајќи го во случајот на Fox тивкото мнозинство, за разлика од останатите телевизии кои што ги го бараа полето каде што дејствуваат демократите. Fox News ќе ги таргетира републиканските предплатници, така што телевизијата која ќе ги злоупотреби началата на новинарството, ќе го направи тоа за нагледачите да им го каже буквално тоа што сакаат да го слушнат, манипулирајќи ги со вистината, измислува гласини, составувајќи една екипа на луѓе од доверба до кои ќе има загарантирана дискреција и заштита самиот Ейлс. Секогаш кои што ќе гледаат на другата страна, кога Роджер ќе прави етички и компромирачки чинови, селектираат стаобразивни водители кои се навредливи и гласни, со предиспозиции да бидат шоумени за широките маси, а не врвни новинари. Во 2001 го опфаќа нападот на кулите близначки, станувајќи мегафон на пропагандата на Буш за неиздржаната војна против оружјето за масовно уништување, измислувајќи вести, наместо да ја репортира вистината. Тој го создава наративот кој стратешки најмногу нему лично му одговара, буквално водејќи PR компанија, не новинарска фирма. Во 2008 го изготвува наративот против кандидатурата на Барак Обама, го посетува распаднатиот роден крај кој го узурпирале симпатизерите на неговата партија низ годините, а во 2009 разработено е купувањето на локалниот вестник од страна на Роджер за да има неговата сопруга за анимација. И на еден своевиден макросвет, микросвет, извинувам, можеме да погледнеме како неговите манипулативни закани шират раздор и јадеш помеѓу локалното население, повторно применувајќи ги неговите техники на дискредитирање на противниците, со ширење на лаги, кои во пошироки рамки се толкуваат како вистини, се разбира. Во втората половина на серијата, конкретно 2012 година и наредните 4 години, односно последните 3 епизоди, се разработува фабулата на Бомбшел, односно аспектот на создавањето на тужбата на репортерката Гречен Карлсон за сексуалната злоупотреба на Роджер, на која ќе се приклучат и останатите новинарки кои тој ги злоупотребувал во текот на неговата кариера. На политичко рамниште се развива една друга империја на телевизискиот могул, а тоа е подемот на Доналд Трамп, долувајќи ја интимната соработка меѓу Роджер и него за промовирање и фаворизирање пред се на политичката агенда на Fox, телевизија која ден денес се уште е мегафон на Трамп и дури ги советуваше гледачите на почетокот на COVID-кризата дека вирусот е незначителен и носењето на маски е непотребно, што сведочи за малоумноста на гласачкото тело кое всушност го доведе Трамп на власт. Серијата е всушност еден
комплетен флешбек на случувањата во Фокс со воведна нарација на Роджер Елс, кој потенцира дека знае дека ќе биде запаметен како тесно ориентиран и дебел параноик, кој до крајот на серијата се бори со ракот на простатата, меѓутоа на почетокот го гледаме како бескрупулозен диктатор, кој свикува состанок со вработени во фирмата од 4 по полноќ и им се дере на цел глас да ја работат професијата како што тој посакува, отпуштајќи ги сите вработени кои ќе бидат потенцијална пречка за воспоставување на неговата доктрина. Така што во таа сцена најдобро може да забележиме кои се границите до кои што тој е подготвен да оди, да ги навреди сите вработени, да ги подчини, да глуми своевидна супериорност, да наметнува на нив, да ги направи инфериорни, само за да може да ја истурка неговата лична агенда која што ја има поради неговите мегаломански и егоманијачки извитоперени погледи на вистината, серијата број првата сезона и се надевам единствено на The Loudest Voice, број 7 епизоди, во кои што 50 на минути е време трајањето во просек, што значи ви се потребни околу 6,5 часови за да ја изгледате севкупната серија. Така што тука ќе направиме една кратка музичка пауза. Во продолжение ќе ги слушнеме Public Enemy, да се одвествуваме со случувањата и таковите во контекст на самата серија и да бидеме малку социокритички во поглед на се власта која што е рака под рака со медиумите. Во сад ќе слушаме композиција од албумот Fear of a Black Planet од 1990 година, издаден за Def Jam Recordings и Columbia Records, нивен трет долгосвирачки албум. На музички план чак ди компанија има создадено погусто дело од нивниот предходен албум, инкорпорирајќи најразлични ритмови, бројни семплови, кратки звуци од најразлични медиум извори, лупови континуирани кои што се, за да се истакне колизијата на звукот во ова дело, да се соберат овие парчиња на звуци и реконфигурираат во некоја си нова своевидна целина, во нов мозаик на битови и стават во контекст на добивањето на моќност на афроамериканците во борбата против расизмот и социополитичките проблеми на ерата во која што живееме, критикувајќи го индустријскиот расизам, елитизмот и лажната супериорност на белата раса, фалејќи си го Спайк Ли и плукајќи на Холивуд, популаризирајќи го афроцентризмот кој е конститутивен дел од денешната предсе хип-хоп култура. Така што во продолжение ќе слушнеме Welcome to the Terror Dome, Burn Hollywood Burn, потоа ќе слушнеме насловната Fear of a Black Planet и ако имаме време ќе ја слушнеме Revolutionary Generation, меѓутоа секако дека Fight the Power мора да оди во етер. Така што ги слушаме Public Enemy со композиции од нивното незаборавно музичко остварување Fear of a Black Planet. Потоа се враќам во етер да ви говорам за ликовите и улогите кои што ги имаат во The Loudest Voice. Уживајте. Вие слушате Радио Канал 103. Ова е 6-то издание на емисијата ТВ 103, во која што ви говорам за ТВ серијата The Loudest Voice. Во овој сегмент на емисијата сакам да прокоментирам за актерите и актерките и нивните ликови, односно улоги кои што ги глумат во серијата, која што се подпира строго на перформансот на Расел Кроу, кој го знаеме од улогите во True History of the Kelly Gang, од Гладиатор, A Beautiful Mind, The Mummy, The Nice Guys, Noah, Les Miserables, LA Confidential и многу-многу други филмски остварувања. Тој го глуми Роджер Елс, кој што е CEO на Fox News, централниот лик на оваа серија, бескрупулозниот директор кој обожува да ги гледа женските вработени во фирмата како се вртат во круг со нивните кратки фустанчиња и да ги допира таму кај што не треба, оставајќи неизбришливи ментални трауми. Тој е постојана
борба, во постојана борба со синовите на собственикот на телевизијата Руперт Мурдок, и ја држи својата сопруга да биде покорна на неговата волја, додека во хотелската соба како своја робинка држи една од вработените и ја снима на диви камерче додека има сексуални односи со неа. Тој има способност да ја исцица животната енергија на жените околу него, како што е случајот со Гречен, која што ќе ја контролира и претвори во штетена стока, роба, односно, за да ја не може никој од конкурентите да ја вработи, откако ќе ја отпушти, држајќи ја во утринска емисија и хендикепирајќи ја незината кариера, која би одела напред, доколку му возврати та се разбира со сексуални услуги. Се извинувам, кон крајот на серијата, тој е физички пропаднат поради болеста, но да се глуми под еден тон мейкап е значителен потфат за Кроу, кој овој харизматичен диктатор одлично го доловува. Без разлика на тоа што 6 часа иницијално било потребно да се нанесе шминката на неговото лице, која се редуцирала на крај на 2 часа нанесување, додека се испрактикувала како што треба. Временскиот период во кој се трансформира пред се овој подмолен предпоставен на многу пропастени животи. Заслужено добива Златен глобус за главна машка улога во минисерија. Сет Макфарлайн, кој што глуми во Логан Лаки, Синг, Тед и неговиот глас го позајмува за робот Чикен и Американ Дед, глуми Брајан Луис, односно десната рака на Роджер, човекот кој е подготвен да направи секаков подмолен чин, само за да биде извршена волјата на Роджер. Саймон Макбърни, кој што глуми во Карнивал Роу, во The Theory of Everything, во The Borgias, Utopia, Tinker Tailor, Soldier Spy, The Manchurian Candidate и Kafka, го глуми Роберт Мурдок, собственикот на News Corp и на Fox News вклучително, кој е надреден на Роджер и на кого Роджер мора да му служи и да му дава рапорти, меѓутоа кога неговите синови ќе дојде време да ја преземат фирмата и наследат, тие тој пред се нема да соработува со нив како што треба и тие нема да бидат толерантни кон непресметливото однесување на Роджер, па затоа ќе се најде Руперт насреде волјата на синовите и тврдоглавото однесување на Роджер, кој го има направено да биде милиардер, додека на крајот на серијата не му го заврти грбот, што го надзре на доаѓањето пред се на падот на империјата, предводено сексуалните обвинувања, што ќе доведе до дополнително мотивација за продавање на Fox на конгломератот Disney, во чиј што посед моментално се наоѓа. Во женскиот табор ги имаме Сиена Милер, која што глуми во American Woman, The Catcher Was a Spy, The Lost City of Z, High Rise Stardust. Таа во серијата глуми Бет Тилсон Ейлс, сопругата на Роджер, која ја запознаваме на почетокот како составен дел од неговата визија за Fox, меѓутоа набрзо ќе согледаме дека тој пред се сака да го контролира секој аспект од незиниот живот, присилувајќи ја да одлучи да биде домаќинка или да работи во неговата фирма, но за да ја најде за анимација го купува локалниот весник, создавајќи пред се турбуленции помеѓу соседите, а штом на површина излезат сите сексуални обвинувања, ја гледаме Сиена како излезот го гледа во наголемениот број на апчиња за смирување. Анабел Волис, која што глуми во Peaky Blinders, во Тег, во Annabelle Creation, во The Mummy, King Arthur, The Legend of the Sword и Brothers Grimsby, најчесто филмови нели на Гај Ричи, ја глуми Лори Лун, односно љубовничката на Роджер, која е вработена како букинг агент во Fox, која ги договара интервјуата, меѓутоа Роджер ја дава таа работна позиција како замена за сексуалните услуги, и таа буквално е негова заробеничка, која е под постојан надзор и живее во хотели кај што ги снимаат на камерче нивните сексуални ескапади. Ненужно е појавувањето на паранојата за постојаното незино демнење
И вистинската Лори ја тужела продукцијата, сметајќи дека неправедно би била представена како макроза и ните незини заменички, наместо како една од неговите жртви. Сега, тука е тенката линија која што треба внимателно да се движи заради тоа што представувањето на овој лик знае да биде доста компромитирачки и дефемитирачки, баш поради позицијата во која што таа си има затекнато. И Алекса Паладиньо глуми во The Irishman, во The Mandela Effect ја погледнеме, во Holidays глуми, во The Veil, во Broadwalk Empire серијата, во одличниот Before the Devil Knows You're Dead, глуми исто така и во жанровските Wrong Turn 2, Dead End и The Picture of Dorian Gray. Во серијата таа глуми Джуди Латерза, односно секретарката на Роджер, девојката која што се восхитува на неговиот лик и дело и неговите успешни подвизи. Таа е ладнокрвна и молчалив сведок на сите сексуални злоупотреби кои што ги прави Роджер, кои свесно ги промолчува и занемарува, што може би според мене е најзлобниот лик во серијата, која што дозволува да цвета злоупотребата пред незините очи, споделувајќи само фалоспев за делата и походите на Роджер. И никогаш не смее да биде заборавена Наоми Вотс, која што глуми во Луз, во The Wolf Hour, во Vice, во Gypsy, во Shut In, The Book of Henry, во Birdman, во Dream House, Funny Games, Eastern Promises, King Kong, Rabbids, The Ring, Mulholland Drive и да тука да запрам заради тоа што ќе ви ги набројам и преостанатите нејзини филмови кои ги имам погледната. Таа ја глуми Гречен Карлсон, новинарката која што ја глумеше Никол Кидман во Бомшел. Таа е водителката на утринската емисија, поранешна мисица на Америка, која 2 години го снимала Роджер како сексуално ја злоупотребува на работната позиција. Зад затворени врати постојано е критикувана од неговата страна за пред се наводната непрофесионална работа, која за разлика од незината фаворизирана колешка Меган Келли делувала фригидно на камера и вештачки, навредувајќи ја со цел пред се да ја скрши незината самодоверба, но таа е непокорна во незината потрага по јавно извинување и судска хајка во која ќе ја вовлече незината фамилија, не се откажува од тие намери. Таа има подпишана спогодба и NDA, кој не и дозволува, сега говорам за вистинската Гречен, да биде консултантка ниту на Кидман, ниту на Вотс, која умее да ја долови потенцираната површна ладнокрвност, но и внатрешните емоционални состојби и вртлози кои ги предизвикувал Роджер пред се со неговите сексуални налети заради тоа што тој е предаторот на оваа серија. Така што имаме интересни актерски остварувања, пред се од актери кои што сме навикнати да ја гледаме на големото платно, меѓутоа денес исто како што нема жанрови во чисти жанрови во музичката индустрија, исто така нема ни чисти жанрови во филмската, ниту па има актери кои што глумат само во еден или во друг табор, заради тоа што телевизијата се повеќе и повеќе се доближува до филмскиот медиум, без разлика што тој си има засебни правила и прописи на однесување, забележуваме категоризирани пред се филмски актери од A-листери, кои што го носат Холивуд на нивниот грб, ги гледаме како се предводници на ваков тип на мини-серијали пред се, каде што нема да бидат обрзани со некакви си монструозни долгорочни договори за глумење со десетици сезони во ликови кои што ќе им здосадат и ќе им дојат преку глава, туку ги имаат овие едномерни потфати, одглумувајќи ги затворените дејствија во кои што може подетално да се разработат и пред се тие имаат поголем простор да ги докажат актерските способности во овој мини-серијал, во ова фактичко екранизирање на некоја си новел, на некаква си новелизација на мал екран, каде што може дополнително да се доработат по одредени меѓу
човечки односи помеѓу самите ликови, кои што, например, во 90-минутен филм не би можеле да бидат разработени, меѓутоа по широка мрежа на заемни односи може да се воспостави кога 6 и пол часа ќе треба да гледате една ТВ серија, така што одличен е кастингот во поглед на актерската екипа која што ја сочинува оваа серија. Тука ќе направим уште една кратка музичка пауза, во продолжение ќе слушнеме композиции кои што се наоѓаат на албумот Transmissions from the Satellite Heart, односно албумско створување на бендот The Flaming Lips од 1993 година, шестинини долго свирачки албум на овој хипер продуктивен бенд, издаден за Warner Bros. Records. На албумот настанува промената на самата постава, една драстична со тоа што Джонатан Донахиу заминува во Mercury Rev, заедно с бендот го напушта и Нейтан Робертс, а доаѓа на нивно место гитаристот Роналд Джонс и тапанарот Стивен Дрош, што си носи своја промена на самиот звук. Албумот, иако е еден од малкуте во кој што не е инволвиран Дейв Фридман, ова е период кога бендот драстично станува популарен со музика која што може да ја забележите дури и на серии како Beverly Hills и Beavis и Butt-Head се поигруваат со една од композициите на албумот. Почнува бендот да прави екстензивни турнеи заедно со Red Hot Chili Peppers и Candlebox. Во самиот звук присутен е тој психоделичен space rock во комбинација со поп мелодичноста и пред се инди рок призвукот кој што окрасат ова алтернативно дело. Од албумот Transmissions from the Satellite Heart ќе ги слушнеме композициите Turn It On, Pilot Can at the Queer of God, ќе слушнеме фамозната She Don't Use Jelly и ќе ја слушнеме When You're 22 и Plastic Jesus. Потоа се враќам во етер да ви говорам за неколку спецификации кои што ги истакнуваат квалитетите на The Loudest Voice. Уживајте. Вие слушате Радио Канал 103, емисијата ТВ 103 со нејзиното 6-то издание, односно посветено на ТВ серијата The Loudest Voice. Станува збор во за серија во која што ви говорев за нејзината главна преокупација и актерите и улогите кои што има во нив, за крајот на емисијата ќе издвојам неколку спецификации кои што сметам дека се карактеристични конкретно за квалитетите кои што ја поседува ова ТВ серија. Самата најава е кратка и ефективна, монтирана од снимките кои што се десатурирани и се одвиваат за работењето од другата страна на стаклото, односно од страна на надмиксетата и од страна на пред објективот на камерите за функционирањето на телевизијата Fox. Искористени се неколку режисери, односно Керис Когланд, која што е позната како режисерка на The Handmaid's Tale, која го снима пилотот на серијата и уште две други епизоди. Джереми Подесва, кој што работи на Game of Thrones, Boardwalk Empire, The Newsroom и Tudors, снима две други епизоди, а последните две им припадна на поедна на Стивен Фрирс, односно режисерот на Florence Foster Jenkins, Philomena, The Queen, High Fidelity, Dirty Pretty Things и Dangerous Liaisons, и Scott Z. Burns, кој што е режисерот на The Report, The View From Here и по 239, со оглед на тоа што во прашање се сосема поразлични сензибилитети на авторите и различен е пред се квалитетот на епизодите, но тоа пак соодвествува на премисата дека секоја епизода е работена за различна година и настан, така што Кари, например, милува да го фрагментира во крупни планови лицето на Роджер и да создаде мозаик од него, на скршена парчиња и да снима со силно жолто светло во интериерите на приватните забави, додека пак останатите се подпираат на придушена боја во интериерот на телевизијата. Во поглед на музиката е работена на Марчело Зарвос, односно тој е композиторот на Human Capital, Francis и Cell, кој што има функција на позадинско засилување, односно синхрониско надополнување на злобните походи на Роджер, но и предизвикување на неудобност во ранливите мигови
кога ги прави подмолните чинови, односно се задржува со помош на компонираната музика на сайзер, оркестрација, комбинација со ненаметлива функција. Поглед на сценографијата, искористени се интериерите на телевизијата, снимена во канцеларии, во домовите на богатите. Поглед на фотографијата, некои од режисерите милуваат да употребуваат стедикем со пен за да се долови грандиозноста на говорите на Роджер во почетокот на серијата, прикажано од джабја перспектива, а во интимните сцени, кога се пламнува самиот лик, користени се кадри со снимање на рака, за да се долови динамиката на бикот во продавницата од порцелан. Эйджил Бирд, Уилиам Рекслер и Тим Норман се кинематограферите кои што работат на оваа сезона. Монтажат, за потребата на монтажата искористен е и архивски материјал од вистинските луѓе, помешани со драматуршките сцени, но и постојаното замрзнување на екранот со испишана најава со именување на ликовите, кои се појавуваат пред се сојано со нивната функција која извршуваат во поглед на костимографијата, таа соодветствува на корпоративната средина на 2000-тите години. Поглед на надприродното нема, освен параноијата на ликовите дека постојано се гледани и слушани. Поглед на хуморот, хумористични се само изјавите на Роджер со поглед на вработените, конкретно и смевајќи ги кандидатите на демократите на телевизија. Поглед на на ефектите, шминката која што е наменета на лицето на Расел Кроу е доволен ефект, меѓутоа нема доволно физичка акција за да падне некоја капка крв повеќе. Поглед на стилизираниот јазик кој нема, литературниот доминира во оваа серија, а во поглед на недостатоците, еден од најголемите е повторливоста на тематиката и површното продирање во проблематичниот работен однос во Фокс, кој мислам дека и во Бомшел, и во дополнителните документарни филмови веќе се исцрпи, така што не знам колку длабински се продираше во сите ликови кои се виновни за продолжување на подлото однесување на Роджер, и мислам дека недоволно е искористен актерскиот потенцијал во оваа серија. Поглед на континуитетот на епизодите, со оглед на тоа што серијата има периодичен пристап и задржување на засебна тематика во секоја епизода, сметам дека се задржа пред се вниманието на гледачите, многу повеќе отколку да се централизираше действието околу еден случај, како што тоа беше примерот со Бомшел, кој се надополнува на накриво поставениот постамент на Фокс. Значи, тоа е само еден додаток на сето тоа што серијата го нуди. Поглед на интертекстуалноста и адаптацијата, книгата е неофицијалната биографска подлога за случувањето во Фокс. Писателот Шерман бил навредуван од телевизијата како лажен новинар и соросоид. Значи, дури има некаква својвидна инкарнација и во серијата кога ги замолува и бара да добие интервју со Роджер за да ја направи неговата биографија. Меѓутоа, за книгата Елс на продуцентка, например, на телевизија и понудил $100 екстра неделно за да имаат секс, содржан е неговиот антисемитски говор во книгата, кој со радост би убивал имигранти на граница доколку би бил командант, како што самиот изјавува книгата, ги опфати и неговите подли и пакосни пред се потфати како политички консултант, деградирајќи ги опонентите со невистини. Направени се околу 600 интервјуа за потребите на книгата и е доста близко до вистинитоста која што ја знаеме или ја познаваме. Во поглед на атмосферата, гледливоста и убедителноста, во една епизода на многу лесен начин Кроу ја доловува промената од забавниот расистички шеф во узурпатор, кога е на само за затворени врати. Лесно гледлива е серијата за следење и е доста убедителна со оглед на тоа што излезена е вистината за затворените врати на Фокс и многу лесно може да се забележи падот на оваа империја. Во поглед на епилогот нема класично експлозивно финале, па затоа некако 7 епизоди делуваат нецелосно, меѓутоа антиклимактичната спогодба не може да го негира фактот дека гледавме еден злоупотребувач на позиција во секое можно светло, така што централниот лик, фрлено светло врз централниот лик од сите можни
агливо поглед на самата евалуација. Од мене оваа серија ја доби оценката 8 од 10, така што секогаш потенцирам дека може да се продре многу повеќе, да се извади од актерите на површина по-значителен перформанс, да се збогати диалогот со некои си повпечатливи монолози или па диалози кои што отсуствуваат на голема врата од оваа серија. Има препознатливи, меѓутоа нема да остане запаметена како нешто исклучително и неповторливо, туку како еден одраз на трулото функционирање на оваа телевизија и империјата која што ја поставува на малите екрани и низиното манипулирање на вестите. Така што не е крајно исклучителна, меѓутоа има квалитети за кои што мора да биде пофалена. Во поглед дали би екзистирало продолжение, според мене нема потреба, човекот умре, Гречен има NDA, Fox е во собственост на Disney, приказната заврши за некого среќно, за некого тажно. Така што сметам дека ова е убаво затворање на The Loudest Voice и на најдобар начин ја покажа како може еден корумпиран предпоставен да манипулира со вистината, како ќе ја пренесува преку медиумот, како ќе го злоупотреби за да стане мегафон на политичка партија и како ќе помогне да се изгради лажен наратив врз широките маси само за да се добијат симпатиите и довербата која што уште еднаш ќе биде манипулирана во круг и на таков начин ќе се доуништи и тоа малку што е преостанато од американскиот народ. Така што овај аждер, ова ламја на медиумите на најдобар можен начин е прикажана во неговата корумпирана и јалова персона која што нема трага човечно за тие мртви очи кои што ја поседува. Така што тука ќе го завршам 6-то издание на ТВ-103. За крајот на емисијата ќе го затвориме со последен епилогот, со прологот, односно првото со последното поглавје и ќе слушнеме Room a Thousand Years Wild од Soundgarden, односно композиција која што слушавме од Bad Motorfinger, од албумот од кој што го отворивме и ова издание на ТВ-103. Вие го слушавте 6-то издание на емисијата ТВ-103 со Златко Ѓелевски, кај што детално ги анализиравме погодностите и недостатоците на The Loudest Voice. ТВ-103 е уникатен сигнал кој се појавува секој четврт на оваа фреквенција во рок од 2 часа и ви нуди длабински поглед во значењето на актуелните ТВ-серии. До нареното издание, гледајте ТВ-серии. Чао!